Разговараме со Јован Тозиевски, кандидат за градоначалник на Ресен од ВМРО ДПМН. Ќе зборуваме за сите проблеми што ги има општината и секако вашите решенија за тоа. Но сакам да ве прашам прво за нешто што ги интересира, веројатно сите се загрижени за тоа прашање, тоа е еколошката катастрофа што му се случи на Преспанско езеро. Дали знаете што се случува во моментот таму, дали нешто се работи за да се спречи тоа? Ќе ви благодарам најпрви на поканата. Ви поздравувам вас, пратеници и гледачите на Република. И воедно си ги поздравувам моите преспани. Секако проблемот со Преспанското езеро е голем. Навистина сериозна еколошка катастрофа. Како што знаете, Преспанското езеро планира во Охридското езеро, но за жал до овој период ниту од државата, а уште помалку од локалната самоуправа е превземено нешто за таа еколошка катастрофа да се спречи. Напротив, во изминатиот период имаше некоја, да речем, донација, префрлување на средства од републичкиот буџет во општинскиот буџет во сума од околу 80 милиони денари, каде што ние како ВМРО ДПМН реагиравме. Општината направи тендер за чистење на крайбрежјето на Преспанското езеро, каде што се испостави дека тендерот е тенденциозен. Еден од апликантите на тендерот си поднал жалба, која што ја добил, и тие 80 милиони евра, денари, наместо за спас на Преспанското езеро, се вратија назад во републичкиот буџет. Апсолутна неспособност и за она поклонатото, да речем, камоли пак нешто да смислиме и да направиме сами. За жал, ситуацијата е многу лоша и алармантна. Тука јас би апелирал не само локалната или централната власт, туку и други повисоки институции од Европа да се ангажираат за спас на Преспанското езеро. Верувате дека и локалната самоуправа може да помогне со конкретни чекори, некакви акции, колку толку? Апсолутно. Значи, ние имаме ситуација каде што немаме чистени речни корита. Тоа е само еден од сегментите за спас, за поголемо акумулирање на водни ресурси во Преспанското езеро. Не можем да кажеме дека природата не си поиграла. Оваа година е и сушна и некои процеси се природни каде што не можеме да ги регулираме ние самите, но покрај тоа треба да се обидуваме да спасиме колку што можеме повеќе. Ако во тие 80 милиони евра, па може ова денари пак некако на еврата ги пренасочија во изградба на два канализационен систем или пречистителна станица, така прочистени водите сигурно би го звозвали фондот на води во Преспанското езеро. Начин има многу каде што може да се помогне, но кога како сме што изгледа желбата, ја нема. Да, кога сме веќе и кај канализација и прочистителни води, читав дека цевките во Ресен не се сменети од не знам колку децении, дека се уште се пие по стари отровни, азбестни цевки. Да, имавме еден проект вредност од 1 милион евра од претходната локална самоуправа, предводена од ВМРО ДПМН, каде што се сменија најголемиот дел, тој е во фази, прва, втора и сега трета фаза. На крајот мал дел се подобри, значи се работеше уште за 40 индивидуални приклучоци за системот да се клади во употреба. Ние треба да чекаме 4 години за нешто изградено, од други да го клавиме во функција само, за жал. Имавме покрај ова што го кажавте, тоа е делот со промената на азбестните цевки, ние имаме и сега уште еден голем сериозен проблем. Ние го видовме и како проблеми во теренските истражувања е снабдувањето со вода за пиење. Претходно се ветуваа многу нови бушотини или артерски бунари,
но не е изграден ни еден. А во сушниот период, тие ресурси што ги има, се многу мали за потребите на Преспа и во тој дел е многу малце направено. Значи не е задачата на локалната самоуправа неколку месеци пред избори видливо да излезе на терен и да покаже дека нешто се прави. Не, овие се сериозни проблеми што почва да се работаат уште од првиот ден на почнување на функцијата. Ако сакаме да имаме вистински резултати, зашто не се така едноставни, сите се во фази, во процеси, за да се реализираат квалитетно, ако навистина сакаме да го решиме проблемот. Ако сакаме да покажеме бледа слика, да ги излажиме нашите сограѓани и пак утре најмладите да не можат да излезат во град зашто немале вода, жалосно. Да. Теоретски на хартија Ресен, иако е мало место, пак е покрај езеро, на плодна почва, значи би требало да биде многу убаво место за живење, но секој што поминал, а не што живее таму, знае дека не е така. Како би го оцениле вие квалитет на животот? Вие сте сепак релативно млад човек. Зошто некој млад човек би останал во својот град? Мене, ако ме вражате, за мене Преспа е најубавото место на светот. Тука сум се родил, тука сум створил фамилија, тука творам и тука сигурно ќе си го завршам и мојот век. Преспа е најуникатното место на светот. Значи, од двете страни на Преспанското езеро се два национални парка, Пелистер и Галичица. Два гранични премини, значи, со Република Грција и со Република Албанија. Преспанското езеро како воден ресурс, да речем, и туристички привлечна дестинација покрај националните паркови, Преспа ја прават најпоследно. На сето тоа, ако го додадеме и наречем најубавото јаболко на светот, по мене, Преспанското јаболко, Преспа ја прават едно прекрасно место со огромни потенцијали за развој. Но, за жал, во овој период, како што кажавте вие, тоа не е така. Потенцијалите на Преспа се огромни, но не се искористени. Во сите сфери ние бележиме огромна стагнација. Огромна стагнација. Ако ние не сме способни да го искористиме тоа што природата ни го дала, жалосно е да размислуваме за нешто поголемо и надвор од таа тема. На што ви работеле? Реално 4 години се и многу, но и малку време, на што би посветиле внимание најдолго? Па вака, значи во изминатиот период теренските активности што ги спроведовме на анкетите, да речем, на терен, успеавме да собереме многу голем број на идеи, размислувања и потреби на нашите сограѓани. Горе-долу се сведуваме на неколку работи кои ги засегаат комплетно целата територија на Преспа. Значи, ако почнеме од оној дел што кажавме на инфраструктурниот дел, водоводни мрежи, канализациони системи, прочистителни станици, асфалт и ред други работи, тука е и најголемата болка на ресенчани на Преспани, тоа е Преспанското јаболко. И фокусот од првиот ден на работење би бил баш на овие теми. Нормално се во рамките на можностите на локалната самоуправа, но и со упорно барање на помош и од централната власт и надвор од државата. Претходно имавме прекрасна соработка со UNDP, не знам во овој период некако се заладени, да речем, можеби односите, не можам да тврдам со сигурност, некако и проектите од нивна страна ни изостануваат, но сепак мораме да се посветиме на решавање на овие најголеми проблеми и нормално, не смеам да го заборавам, мораме да ја вратиме Преспа како бисер на југозападниот регион.
со сите природни капацитети што ги посетуваме. Жалосно е покрај сите услови што ги имаме во Преспа, ние да видиме место од кое што сите сакаат да што поскоро да си заминат. И како председател на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ, поранешен, тогаш читав и гледав дека многу пати се залагавте јаболкопроизводителите да си го добијат заслуженото. Како градоначалникот може да влијае врз цел тој процес, притисок да изврши без разлика дали централната и општинската власт се од една од шеста партија или Апсолутно може. Значи, најпрво во цела приказка со јаболкопроизводителите, локалната самоуправа мора цело време да биде партнер на јаболкопроизводителите. Ако ние сега во овој период видиме дека село овош и зеленчук е на високо место, жалосно е јаболкото да биде последно во низата. Можеме да се потрудиме, значи, околу делот на привлекување на инвеститори, значи олеснување на постапките за изградба на нови центри за откуп, за преработка на јаболкото. Можеме да направиме промоција на преспанското јаболко како посебен бренд, така и го препознаваме. Дури во нашата држава, во Република Македонија, преспанското јаболко се е препознато. Има и многу други начини на кои што би можеле да им помогнеме на земјоделците за крајниот епилог да биде поевтина производна цена, да кажам, и помош при третирањето, при наводувањето, пристапот до парцелите, ова што го кажав, олеснувањето на постапките што се под локална самоуправа за нови инвеститори, нови ладилници, откупни центри, преработувачки капацитети. Во секој случај, општината да им биде партнер на земјоделците и ова ќе мораме и во програмата е предвидено да го уредиме на некој начин како еден услужен центар на земјоделците кој ќе функционира под локалната самоуправа за цело време да биде во контактот општина земјоделец да биде постојан, за проблемите постојано да се акумулираат и заедно да ги споделуваме и решаваме. Јас лично, тргнувам од мене, лично, и јас сум како граѓанин, слободно можам да кажам, засегнат, пошто и јас сум производител и знам колкава е маката, ние викаме тешко тој што не стапнал нагрудка, па не знае како се произведува јаболко и апсолутно најголемата енергија ќе ја потрошам во помагање на земјоделците. Да се постави систем за и после вас работите да функционираат. Апсолутно. Што им порачувате на граѓаните зошто за вас да гласат на 17-ти? Па импактот што го добив за да бидам кандидат на овие локални избори е токму од граѓаните. Јас сум во постојан контакт со граѓаните, што приватно, што професионално и ред други работи и незадоволството, акумулираното незадоволство го чувствуваме и граѓаните и јас и сите останати. Им порачувам дека макотрпно ќе работиме да си ја вратиме Преспа на местото каде што припаѓа и да го заборавиме овој мрачен период, преспан период, што Преспа го преспа овие 4 години, да се вратиме со макотрпна работа, со сериозен тим на професионалци и луѓе кои што секој искажан во својата сфера, да го постигнеме максимумот и да оставиме, како што кажавте и вие, еден континуитет и за понатака, за идните генерации да може да го продолжат тој континуитет и во континуитет да си ја развиваме нашата општина. Благодарам многу. Благодарам вас.